And life was nothing but an awful song. But now I know the meaning of true love. I'm leaning on the everlasting arms. If I can see it, then I can do if I just believe it. There's nothing to it. I believe I can fly. I believe I can touch the sky. I think about it every night and day. Spread my wings and fly away. I believe I can soar. I see me running through that open door. I believe I can fly. I believe I can fly. See, I was on the verge of breaking down. Sometimes silence can seem so loud. Словите за развој на прогледарството во Пелганинскиот регион се прекрасни. Значи имаме одлични услови, термички доста денови во годината. Даваат услови за големи прелети, големи километражи да се направат. Тоа е тоа. Значи условите во Пелагонија се прекрасни за развој на прогледарството. И затоа од година во година овој регион, Пелагонискиот регион, станува се поатрактивен за светските пилоти и не доаѓаат во голем број. Колку годишно доаѓа странски пилоти тука во Пелагонскиот регион? Па, Крушево, Прилеп, во овој регион обично годишно доаѓаат околу 2000, а се надеваме следната година до 3000 да дојдеме странски пилоти. Прилеп е прв во Македонија во развојот на овој спорт, а може би во пошироките Балкански регион? Па, за жал, бевме околу 2000 година, бевме меѓу првите земји на Балканов. Бевме учители на србите, на косоварите, на албанците, но сите не заминаат, не поминаа, бидејќи во тие земји многу повеќе се вложува во параглайдерството отколку кај нас. Ова сето е со наши сили, што викаме ние прилепчани, на раце го изнесуваме сето ова. Што е потребно за поголем развој на параглайдерството? Па за развој на параглайдерството доволно е малце поголема помош од државата за развој на клубовите, за одење на светски надпревари. Во последните години ние на 6 европски или светски првенства ние бевме само еднаш. Државата ни обезбеди котизација само за еден надпревар. Премногу едноставно може да се каже, имаме услови, места за полетување и за слетување баш на секаде. Значи од Трескавец, Нов Старт, Топташ имаме, Рибник од другата страна ни е, Крушево ни е, не треба да се заборе исто така, тоа е тоа. Колку во Прилеп е развиен овој спорт, вчера клубот обележа 25 години на своето постоење? Во Прилеп развиен е доста многу и се надевам дека и понатаму уште повеќе ќе имаме млади пилоти. Што е потребно за уште поголема промоција на прогледерството? Тешко е да се каже што е потребно. Потребно е младите да имаат работа пред се. Тоа е најпотребно, бидејќи спорто не е баш ефтин и сака доста залагање и финансиски и спортски. Прв пат учествувам, значи, во наков настан по покана на господин Кире. Ова е моје прво слетување и прво летање, искрено ви кажам. Адреналинот е преголем. На секој би му посакал да може да проба, да дојде, да го искуси ова. Се надевам дека ќе придонесува за развој на ваков вид рекреативен спорт за Прилеп. Овде често долазим сваки, барам сваки месец. Јас сум од Косово. Тука доаѓам скоро секој месец веќе од 2000-та година. Ова се светски терени. Имаме одлични релации со Прилепскиот клуб Skyriders и со вашата воздухопловна федерација. Што? Зашто тоа е
Парагледерството го одбрав како спорт затоа што тоа е доста забавно и многу екстремно. Чувството во воздух понекогаш е спокојно, но понекогаш има повеќе адреналин, зависи од времето. Но како и да е, тоа е многу пријатно. Теренот на Трескавец е еден од најдобрите терени на кои што сум била до сега. But first I know it starts inside of me. Oh, oh, if I can see it, then I can be it. If I just believe it, there's nothing to it. I believe I can fly. I believe I can touch the sky. Think about it every night and day. Spread my wings and fly away. I believe I can soar. I see me running through that open door. I believe I can fly. I believe I can fly. Oh, I believe I can fly. Hey, 'cause I believe in you. Еве денес сме тука на завршниот дел на Прилеп Опен на Skyriders клубот што го организираш оваа година и уште не сакам да му го честитам јубилејот 25 години од постоењето и успешната работа на овој клуб. Денес сме тука да ги доделиме наградите на најдобрите параглидеристи кои што овие два дена летаат во нашиот град. Се надам дека во иднина овај ќе го поддржуваме овој спорт и било кој спорт во градов што значи просперитет за нашиот град и за општина Прилеп. Вчера немавме успешен ден, но денес условите не изненадија и баш беа прекрасни за овај спорт. Имавме две серии. Во тие две серии веќе ги имаме и победниците, наскоро ќе ги прогласиме и ќе го завршиме успешно надпреварот. Колку учесници беа од кои земји? Имавме 50-тина надпреварувачи од балканските земји, Косово, Бугарија, Македонија и Албанија. Трескавец како ви го пишале како старт? Трескавец еве денес, како што кажав предходно, изненади со прекрасните услови. Надпреварачите беа презадоволни од условите, а се уште и после надпреварот имаме пилоти во воздух, што покажува дека и во среде, почеток на зимата или касна есен, тука може да се лета се уште, сезоната трае. If I can see...